Аргумент плюс ново издание, вечерва еве интервју со Нано Ружин, универзитетски професор, еден од поранишните амбасадори. Добро вечер. Добро вечер. Никогаш не сватив дали титулата амбасадор е како титула и како статутар за секогаш и ве најавуваме како амбасадор или поранешен амбасадор? Веројатно нема да се сгреши. Немам никаков коментар, меѓутоа, знаете, епитет некој добар за секого кој што служел на државата, така што ете, мислам дека не е украјна линија, не е ни тоа битно е тоа што ќе го кажете. Да, и искуството од дипломатијата, јас сакам тој да го искористам во првиот дел од разговорот, извештајот за Европската комисија. Вчера предизвика внимание, но се уште таксативно го читавме, ги баравме слабостите, оценките, пораките, проценките. Денеска веќе го имаме извештајот целосно, како формат зборувам и како содржина. Сериозно има забелешки. Рече се во сите сегменти, освен коментиравме во канцеларија Ружин, дека имам усогласеност со надворешна политика, околу царинската политика и проток на капиталот. Од каде да почнам, еве една генерална оценка да ми дадете, вака дипломатски, што вие читате во овој извештај? Како може да го оцениме? Добро, прво, како граѓани на оваа држава, секако дека секоја критика која што доаѓа од Брисел на известен начин не е поволна за држава која што има стратешка цел, барем тоа е уште од 90-тите, нели беше НАТО и ЕУ, да имаме таков извештај каде што се критикуваат многу аспекти и во кои доминираат три теми, а тоа се пред се борбата против корупцијата, владење на правото и едноставно отсуство на некој значаен економски раст. Но не би сакал гледачите да ме сватат дека овдека ќе настапувам од некои опозициони позиции, едноставно сакам да настапам како интелектуалец. Каде што овој извештај е всушност многу поразличен од извештајот од минатата година. Критиките се многу поголеми. Знаеме дека минатата година извештајот утврди 4 столбови за поддршка на и развитокот на Западен Балкан. Тоа беше придружување кон адаптација кон европскиот пазар, регионална адаптација кон економската соработка, фундаментални реформи која што е нашата слабост и зголемување на финансиите. Во рамките на сите овие 4 столбови се всушност сместени сите тие 33 подглавја во кои што ние не покажуваме некој голем успех, но лично за мене многу е битно да одговориме зошто е тоа така. Значи, не е суштината само да го представиме извештајот, да кажеме дека, например, најмногу ме погодува самата констатација дека владењето на правото и битката и корупцијата, се всушност на битка корупцијата се систематски елементи, составен дел на нашиот систем и тоа е многу тешка, би рекол, тешко обвинување, затоа што некои елементи, некои настани покажаа дека навистина не сме во состојба да се бориме со овие прашања, а од друга страна, ако се свртиме кон копенхашките принципи и вредности, мислам дека дел од нив ги исполнуваме. И затоа ми жалам што, например, држави, кога ние ја поднесовме кандидатурата и е прифатена таму 2005-та, денешните, би рекол, фаворити, како Црна Гора не постоеше како држава. Молдавија беше, Албанија дури неколку години, 2014-та, мислам дека доби таков статус. Значи, имаше една неправда од страна на нашиот сосед Грција и мислам дека за тоа кривицата не може да ја свалиме целата на владата
туку и на Европската унија. Значи, ја би ја поделил така. Може ли едно по едно вака да поентираме? Вач. Например, судството има една од посериозните забелешки, кај судството и борбата со корупција, ќе цитирам, корупцијата останува распространета во многу области, представува сериозна загриженост, дополнително кредибилитетот на антикорупцијска комисија ДКСК доведен во прашање по подигнување на обвинение за председателката. Застој во реформите во судството, пакетот закони, не само кои треба да го регулираат и променат системот на избор на суди и обвинители во судските тела, туку требаше да го сменат и принципот на буџетирање и изгорнумување на плати на обвинителите и судите. Се е тоа нотирано. Владата е веќе на власт година и пол. Реформите во судството беа еден од клучните адути на оваа влада. Значи, година и пол потоа, со овој есенски извештај, да прецизираме кај сме во судството. Значи, прво, го спомнавте буџетот 0,3% од бруто национален производ, што е многу ниска ставка. Далеку од стандардот. Да, стандардот. Второ, имаме една би рекол наследена негативност од 2023 кога беше СДСМ на власт, а тоа е усвојување на кривичниот закон, кој што практично ја ослаби рамката за битката против корупцијата. Трето, она што се случи со председателката на антикорупција. Четврто, обидот на парламентот да го распушти судскиот совет и така натаму влезе како негативен елемент, така што мислам дека тука владата некако не обрна доволно внимание, но јас се прашувам зошто. Значи, дека, хајде ние ќе констатираме необрано зошто. Мислам дека некако завладеа некој евроскептицизам и меѓу владените представници, иако проформа секогаш велиме ние сме за членство во ЕУ, мислам се тоа се истакнува, но завладеен евроскептицизам во смисла дека Европа прво не повреди, 2017 исполнето беше она со Преспанскиот договор, после тоа дојде она луда идеја на Макрон, каде што практично и ни беа исечени во трк нашите амбиции за отпочнување на преговорите, па почна проблемот со Бугарија и тоа се заостри и конечно, да не забораваме дека оваа влада и владеачката политичка партија ги доби изборите врз база на Преспанскиот договор, критиките и Бугарија. Нотирани се и ЕУ интеграциите, некако се чини дека Брисел останува на позицијата без уставни измени, нема деблокада на почеток на преговорите, односно на кластерите практично. Дали Ружин препознавате дека во моментов ние имаме, го слушнавме премиерот вчера во интервју за еден од водечките европски медиуми, кажа дека не можеме заложници да бидеме со билатерални прашања, како дури рече дека една држава ни прави булинг на нас како на нација и како на држава. Дали во моментов препознавате активна дипломатија за деблокирање на, конкретно зборувам, релациите Скопје-Софија? Прво мислам дека проблемот не е на релација Скопје-Софија. Проблемот е на релација Советот на Европа, составен од сите председатели на држави или влади, членки на Европската Унија, кој во 22 година ја донесе одлуката со која што ние треба да го промениме уставот и да ги внесеме бугарите, оние што се чувствуваат како бугари во оваа држава. Но каков е нивниот аргумент? Прво да не забораваме, оваа држава де јуре има преку 100.000 пасоши, патни исправи, од бугарска провиненција. Значи, де јуре, тие, вика, чекете, брат, луѓе, што е ова? Иако само од колку 3.000 луѓе се изјасниле како со тоа чувство, дури меѓу представниците на владата, министри, имаат тако патни исправи. Да, и некои потврдуваат. Така што проблемот лежи прво во фактот што ние мора да го промениме уставот. И ја би сакал да не се промени уставот. Меѓутоа, тоа е подпишано со Европската Унија, со Советот на Европа. И сега замислете таа маса од луѓе, председатели или премиери, кои што треба сега да променат
одредена што знам, клаузула да воведат дека не се согласуваат со тоа, иако сметам дека во право е Мицковски кога вели билатерален спор служи за обструкција на нашиот пат кон Европската унија. Тука е во право. Меѓутоа, работите се одени еден степен повисоко и затоа сите, мислам дека се стои во место таму, бидејќи од една страна постои страф од владата и од оваа владеачка политичка гарнитура, дека ќе си ги погазат, пепел ќе стават на она што го зборуваа за време на изборите. Дури и ден денеска имате наслови кај мостот таму против Бугарија и така натаму, и против договорот од Преспа, во смисла дека и тоа го пише во извештајот, имплементација на Преспанскиот договор и на договорот со моето прашање беше, ја знаеме неправдата, го знаеме, пратам и претходната власт која го потпиша тој договор и ги спроведе сите тие процеси, и француски, претходно преспански, плати политичка цена. Јас прашувам, дали ние можеме сегашната позиција да ја промениме? Ние дали препознаваме во администрацијата на Брисел дека се подготвени за некоја гаранција? Премиерот вчера повторно вели, еве нека дадат било каква гаранција, ќе го направиме и тој потекст за уставни измени. Но да видиме нешто дека ни се гарантира дека нема да се случиме со следни од овој тип препреки на патот. Од ЕУ никогаш немате да добиете таква гаранција. Зошто? Затоа што оној што е кандидат држава, која што е под цело време под анализа и наблюдување како се однесува, и сега вие одеднаш доаѓа некоја авторитарна власт, некој мултиетнички проблем, нешто така каде што државата или владеачката гарнитура вели, тоа не го прифаќаме, тогаш нормално, значи, ако е од друга природа проблемот, тие никогаш однапред нема да ви дават гаранција за нешто. Постоеше некој колега рече дека можеби по влегувањето и така натаму, тоа со одложено влегување менување на уставот, меѓутоа мислам дека и тоа не е прифатливо за бидејќи сум живеел 8 години во Брисел, во НАТО и ЕУ ние се дружевме сепак и со амбасадори и со еврократи и така натаму, значи кај нив е многу битен, особено односот кон малите држави кандидати. Знам, председателката рече ЕУ го сваќаме како форма на диалог, а не како диктат. Меѓутоа, за жал, тоа се во идеалните времења и тоа меѓу односите на соработка, на диалог равноправен меѓу членовите на Европската Унија. Меѓутоа не и со останатите кои што се на извесен начин дискриминирани. Па дури и денеска еден Орбан исто така не може да има диалог иако е неговата држава членка на Европската. Не состанува Ружин таа горчина кај народот оправдана кај сите нас, по целата политичка цена што ја плативме и во името со тие интервенции сите политички откажавме дел од нас во името на таа европска иднина и ние сега имаме изјава на КОС вчерашна во која што вели фаворити до 2030 година Албанија и Црна Гора, забелешки не знам за Грузија, за каде беше, за демократијата, Македонија, како и да не се спомена. На пресод бевме во другата група држави, значи со Босна и со останатите. Самата Европска Унија какви пораки праќа до овој народ овде со таквиот однос. И тоа го јакне евроскептицизмот и на нашата владеачка политичка гарнитура и на интелектуалците и на народот. Европската Унија направи големи грешки и со Македонија и со други, сега да не ширам темата, меѓународни грешки. Синоќа гледав на ЛСИ, на француската телевизија, која е грешката на Франција и на Европската Унија кон Русија. Можеше да се избегне таа војна. Не сега, во 89-90, значи се правени грешки. Признава дека е сега грешки бомбардирањето на Србија, па не знам, ја мислам дека едно за нас дали таа политика на Европска Унија ригидна кон нас, да ја кажам, се уште продолжува. Еве вчерашниот прес, не одиме подалеку. Продолжува. Мислам дека во моментот кога бевме на вистина на 1 сантиметар, што би рекол,
излезе прво Германија која што рече не сме подготвени да гласаме во Бундестагот, после тоа се појави Макрон кој што кажа па ние одиме со нова методологија и така натаму, за да на крајот Бугарија ги отпочне своите позиции. Ја мислам дека тука беше некој договор кој што дегенерира и на тој начин ние сме доведени во многу непријатна ситуација. Но моje лично мислење е дека оваа влада ги доби сега изборите, мора да загризе и да каже едноставно да го исполни тоа, доколку им е битно да влеземе во Европската унија. Но како што кажувам, Европската унија е самата во криза и тоа во голема и финансиска и морална и геополитичка криза. Говорите, Нано Ружин, дека Европската унија е на повеќе нивоа во криза. Тоа ние вака си го говориме ради оправдување, додека гледаме во Албанија, информираме се, почна се затвори прво поглавје, па се отвара второ, доаѓа до четврто, сега веќе стартуваат со воведување на евро како дел, нели, од националната економија, како валута. Сега како ние тоа да го... Таа криза во Европа важи и за Црна Гора и за Албанија. Молдавија беше, знаете каде, зад на крајот. Молдавија сега во трите држави кои што ги фалат. Разбирате? Ама тоа не значи дека ги фалат бидејќи постигнала навистина персонален исчекор. Може би се работи, нели, тука и удел има и политичката одлука. Геополитичката, пред се геополитиката игра и Украина. Да. Сакам да кажам, не може бесконачно кај нас да се тактизира со ова прашање, колку ние ќе го говориме уште година и пол за уставните измени. Владата како влада етнички македонски не е сама, таа има коалицијски партнер, кој што на своите гласачи, својот електорат, пред година и пол ветувала европска интеграција, паралелна со, например, она на Албанија. Еве, да споредам според некоја националност етничка, по етнички клуч, ке треба ли вреди да изреферира повторно за година и пол пред своите гласачи или 2 години, каде е Македонија на патот на европските интеграции? Дали се поставува дилемата, дали е побитно да останете на власт или општиот национален интерес на државата? Тоа е главното прашање. Мислам дека околу тоа се бијат копијата. Факт е дека ВМРО ДПМНЕ е клучниот фактор за тоа што ќе се случи со нашата иднина во европска иднина. Доколку не се промени повелбата на уставот, мислам дека и тоа уште една година, например, доколку тоа продолжи, следниот извештај ќе биде уште полош. Меѓутоа, јас имам чувство дека доколку тоа се случи, некако овие теми за кои што зборуваме, каде што сме критикувани, некако ќе дојдат во втор план, ќе не охрабрат, дека европјаните и таа тактика често пати ја користат, ги охрабруваат кандидатите, бидејќи од нив очекуваат уште поголем замав. Сега треба да наблюдуваме, да видиме што ќе се случи, дали ќе се случи нешто со новиот, нели, кривичен закон кој што се очекува, дали ќе се појави, го најави владата, дали ќе се појави некоја нова свежи односи околу овие битни прашања, бидејќи се има чувство дека двете значени институции, владата и председателката, некако молчат околу бугарското прашање. Сите оправдувања што ги даваат, ги прифаќам. Меѓутоа, бидејќи тоа е неправда кон нас, меѓутоа мора и тоа да го направиме. Сите реформи. Без реформи не можеме да влеземе во ЕУ. Замислете, ние, еднаш реков, Црна Гора не постоеше кога ние го дадовме кога го добивме кандидатскиот статус. Албанија 2014, Србија добро и Црна Гора 2012 добија. Црна Гора затвара се. Сега ќе видиме дали Хрватска ќе направи нешто со Црна Гора околу граничните прашања. Тоа се уште не се знае, но како и да е, мора нешто да се вади да се бара некој излез, во спротивно било ние што да дискутираме, ако не ги откриеме главните агрегати на лошиот извештај,
ништо не сме направиле. Да, нарацијата беше следна изминативе година и пол, Европска унија ни треба, не отстапуваме од тој курс, но ние сме свртени кон домашните реформи да ги спроведуваме. А апропо извештајот што го прочитавме, ние гледаме застој во клучните судски, правосудни, економски, финансиски, во фискалните политики, финансиите. Имаме, пак ќе речам вака новинарски, многу ригидни, многу експлицитни констатации и забелешки во овој извештај, бидејќи некојаш знаат тие фусноти да бидат зацкриени, па да толкуваме позади редови. Овдека има експлицитна содржина со оценката. Ружин, во СДСМ, кога сте биле последен пат со партиците? Јас, кога сум бил, па имам доста контакти и имав порано, сега некако имам со некои луѓе се уште комуницирам, но партиски не сум поврзан со СДСМ. Мислам, јас се откажав одамна поради моето заминување во НАТО. Сите ме сметаа дека сум го предал СДСМ, што беше чиста глупост. Ја цело време работев за СДСМ во тоа време и самите знаат кои што беа тука дека никогаш всушност, како да кажам, идејно не ги напуштив, но не се согласувам со некои принципи, идеи, луѓе, личности, вообразеност, лошиот речник, навредливи речници, бидејќи македонскиот народ и воопшто овој народ овдека не трпи навреди, не трпи негативности во своите контакти, така што еве ова што се случи, иначе Венко ми е личен пријател од давна го знам, храбро влезе во ова игра, но не знам до кај тоа ќе оди, дали има доволно квалитетни соработници и што ќе направат. Мојата теза за СДСМ беше, и тоа е стара теза, осте што се вообразени, осте што некои ги гледат поединечните интереси наспроти партиските, односно државните, туку СДСМ можеше да ја избегне поделбата, и тоа уште од времето на Тито Петковски па на Максим Димитриевски, доколку дозволеше да има фракции во партијата. Значи, бидејќи на Запад фракцијата си е нормална појава во секоја политичка партија. Например, една голема грешка исто, меѓу двата круга пред 4 години, доволно беше Заев да му се јави на Максим и да му каже: слушај, ти си со нас, се боревме заедно, се тепавме, нели, во парламентот, како што беше, дај дојди со нас. Меѓутоа нема сила тоа да го направат, бидејќи не знам вообразеност, не знам суета и така натаму, но мислам дека фракционерството, практично фракциите се неопходни во секоја политичка партија, бидејќи Македонија достигнува веќе еден ниво на политичка зрелост, каде што е нормално политичката битка во рамките на партијата да се води меѓу самите фракции, но кога ќе дојде заеднички интерес, тие се... Па ние ги видовме тој модел во СДСМ, практично СДСМ никогаш не излезе од таа матрица на внатрешно фракционерство. Секогаш имала, раководството имало опозит некој во рамки на партијата. Тоа било неинституционализирана фракција, бидејќи, пазете, ако сте фракција, но во случај партијата да победи на избори, вие треба и од онаа друга фракција да земете луѓе министри, а не само од вашата група што ве поддржува. Тоа е дел од секоја политика. И, например, еве гледам и во Франција денеска имате влади од 10 представници на сосема различни луѓе, на сосема различни групи. Па добро, ама затоа и владите се такви какви што се во однос на нивната одржливост и со оставки и со структура и со сето тоа. Да, затоа реков не можеме да компарираме. Кај нас тоа е се уште невозможно изгледа. Она произлегува од она позната, некој ја кажа, таа султан партија, односно шефот сака да биде број 1, а позади него 10 места да се празни по останатите понатаму. Меѓутоа, ако размислуваме зрело, СДСМ мора да си се детерминира. Исто така една работа што чув и што е точна,
во битката за европеизација и за членство во ЕУ, СДСМ некако ги запостави секојдневните прашања на обичниот човек, секојдневниот. Знаете што вели Реймон Арон, еден познат француски филозоф? Изборите се добиваат со стомакот. Односно, оно што е гладен, ако му дадете малку можност, тој ќе гласа за вас, а не со политика, висока политика, дали ќе влеземе, дали ќе бидеме во ЕУ и така натаму. Значи, треба спуштање меѓу народот, меѓу селата. Затоа ВМРО е пак за тоа многу, бидејќи во ДНК на македонецот, мислам дека лежи една традиција, еден популизам, тенденција кон тоа да биде секогаш на некое националистичка вредност која што ќе го привлече, да му се зборува за минатото и така натаму, да се зборува за религијата, например, социјалдемократијата, современата социјалдемократија едноставно не е спојива со толку голем степен на религија како што денеска постои во СДСМ. Значи, затоа мора да се направат глобални промени. Луѓето нека си веруваат, на сега да не ме сватат погрешно, нека го одржуваат собствениот идентитет, но мора да се освежат редовите нова политичка партија, свртеност кон младите, видите, кој, например, очекуваше дека левица ќе направи таков бум, иако има своји хендикепи, не сакам да зборам за кои се, но како и да е, не е ништо изгубено. Коментираме, се наметна веќе како се факторизираше како политички субјект на сцената. Со отворена критика, со млади луѓе, значи нема она, едноставно, ги пуштате, дури да грешат младите, тие мора да бидат во првите редови, да реагираат, да привлекуваат, да бидат современи, значи да нема една дистанца, исто така да не се прави дистанца меѓу сиромаштијата и богатите, бидејќи сите некако се привлечени од сите партии од оној богаташки слој во државата, но мислам дека ова е епизода една, тешка за СДСМ, но уверен сум дека има најава за промени во врвот. Знаете, никогаш не разбрав и ве слушав внимателно за СДСМ, како генеза, како дојде до овој степен и дека е потребно фракционерство. Деновиве социјалните мрежи се преплавени со изјави и констатации на доскорешни актуелни функционери и градоначалници од СДСМ, кои меѓу редови по изгубена позиција градоначалничка пишуваат дека некој ја продал општината, нема да ги цитирам, но тие се јавно објавени. Нема функционер од СДСМ актуелен или доскоро актуелен, што не кажа нешто против собствената партија. И тоа е во ред, тоа е демократија, тоа е. Ја прашувам, зошто во ВМРО ДПМН не можеме таа слика да видиме? Затоа што хиерархијата во ВМРО е многу посилна. Сега не разбрав, треба демократија или треба хиерархија во една партија за да остане хомогена? Прво, хиерархија треба во секоја политичка партија. Хиерархија. Тоа структурно органограм, како во секоја фирма. Да има лидер, да и така натаму. Меѓутоа, прво партија која што ВМРО е колку година и пол, колку е веќе години нешто на власт, се уште е рано за такви критики. И за Груевски, а СДСМ кого го слушнавме да напише нешто од неговите сопартици, дел од неговите сопартици се функционери во оваа власт. Кој напиша нешто против Груевски? Мислам дека постои еден, можеби страв, можеби недоволна политичка храброст, култура и така натаму, бидејќи критицизмот, што ви каже, на времето е здрава работа, но во СДСМ недостасуваше таа хиерархија на поврзаност. Едноставно луѓето во ВМРО постојат тие теренци, луѓе на терен кои што работат. СДСМ некако премногу салонски ја свати политиката, иако овој дел на луѓе кои што се сега се обидуваат тоа да го направат, но
Мислам дека се во фаза на, ќе видиме во транзиција, не можете да кажете ништо однапред, но факт е дека им требаат свежи луѓе без никаков багаж, луѓе кои што едноставно ќе го представуваат СДСМ како, не знам, еден вид содржина која што е современа. Например, кога јас сум убеден дека нивото на политичката култура на нашата средина да беше повисок, немаше така да биде голема, би рекол, да биде поразот на СДСМ голем, бидејќи таа партија останува сепак партија на интелектуалци, партија која што придонела многу во државата и партија која што дури и по цена на губење на популарноста носела најбитни одлуки, закони од Охридскиот договор па наваму до Преспанскиот договор, закони за децентрализација и така натаму, кои што сите платија добра цена и ги изгубија често пати изборите. Но тоа е суштина. Добро, најави председателот на СДСМ, не знам кој беше од соговорниците овде во студиото, ми рече различно е председател и различно е лидер. Воопшто не само на СДСМ, туку и на партија. Различно е да си начело по функција и по статус, ама различно е да си лидер и да ја водиш партијата воопшто. Дека има голема разлика. Скам да речем најави денеска дека веќе се започнати со процес. Видовме дели од подпредседателите поднесоа оставки. Некои велат на СДСМ рестарт му треба освен кадровски, идеолошки, да види каде се наоѓа партијата и така натаму. Од друга страна ги имаме ВМРО, ДПМН, според бројки апсолутен победник, немаме никаква дилема. Освен тоа што 60% од граѓаните во државата не излегоа на изборите. Но да ви кажам нешто. И уште 5% ги ишкртали вчињата. Почнувајќи од Америка, преку Европската унија, Вон дер Лајн и останата екипа, дојдете до Балканот, од Орбан, Фицо, Вучич, преку Македонија, до Грција, секаде е десницата на власт. Разбирате? Така што сега, ако ги елаборираме зошто е тоа факторите на победата на ВМРО, имаме, значи, надворешни фактори, а имаме и внатрешни фактори кои што, како што кажав, едно незадоволство, криза, популизам, традиција, ДНК на традиционалното и херојството, како јас сум Гоце Делчев и така натаму, овие издадоа државата, зашто со Бугарија се дискутира воопшто, ги терате луѓето да размислуваат и ги индоктринирате дека таа држава ни е непријател, и Грција ни е непријател, па и после ќе почне Албанија да ни е непријател, па и Србија. На крај се сведуваме на 1989 година и оној знакот со 4 волци и така на. Тоа е надминато. Денеска живееме во време на дигитализација, вештачка интелигенција. Ние, додека светот размислува за дали ќе има нуклеарна војна, не знам, таму Златниот дом го прави Трамп, русите прават разни Орешник, не знам, ова светот цело време зборува за тоа, ние овдека се давиме во чаша вода околу прашања кои што се толку се екзистенционални, минимум екзистенционални. Значи, мора да се има храброст и оваа влада која што има мнозинство во парламентот двотретинско да направи и да го реши тој случај и на крај убеден сум дека следниот извештај нема да биде толку драстичен доколку тоа се направи. Бидејќи европејаните се незадоволни од нас, разбирате? Не сакаме, сме дигнале нос, не сакаме да подпишеме ова, дема кичмата ќе сме ја спуштели и така натаму и така натаму. Не, па добро, чекаме и нели некои фидбеки од Европската унија да покаже некои отстапки или подготвеност. Европската унија е, доволно искритикувавме, значи евроскептицизмот е резултат на погрешната политика на Европската унија кон Северна Македонија. Добро, Ружени, на крај само сакам да прашам ова што го спомнав околу изборите. Ни се намалува излезноста и дел вака од луѓе што се познавачи, што ги консултираме во емисија, вела добро, секаде во светот паѓа излезноста, тоа е некој
општ тренд, но кај нас и да е така, 60% од населението во оваа држава, 59 да бидам прецизна, на овие избори кажаа дека не сакаат да гласаат за никого, а 6% во тие 41 што излегоа, ги направија ливчињата неважечки, праќајќи, нели, тоа е порака, силна порака. Дори премиерот рече во една прилика, го слушнав гласот на тивките, на тие што не гласа. Помалку од 140.000 гласови, нели, добро. Значи, според мене, ја мислам прво дека прво сме ние држава, зборувам за овој делот кај што се гласачите од значи ние сме бипартиски режим. Тоа ни го наметнува самиот изборен закон. Исто и во албанскиот дел е бипартиски режим. И што се случува сега? Се случи изненадување каде што Шукова изгуби во Скопје и тогаш се појави нов човек кој што ја представуваше левица, кој што гросо модо доби преку 50.000 гласови, не знам, што и самиот не очекувал претходно сигурно, но како и да е, дел од членството од гласачкото тело на СДСМ не гласаше, бидејќи не сакаше нити за едниот, нити за другиот да гласа. Вториот елемент е што и во албанскиот електорат, таму каде што неочекувано или тие очекува, нели, да влезе некој од нивните луѓе, исто така се разочара уште повеќе. Третиот елемент е што вие го спомнавте. Постои незаинтересираност, бидејќи политичарите и политиката е девалвирана во очите на обичниот граѓанин, бидејќи што се случува, гласаме за нив, тие си прават, си терат своји интереси, ги вработуваат сопствените, клиентелизам постои и така натаму и така натаму. Така што од една страна тоа и не е така лош знак, бидејќи во крајно е време да се демитологизира улогата на политичарот. Одете во Словенија, вие не знаете кој е председател, одете и во другите држави, освен, например, силни личности како што е Макрон во Франција или, например, во Германија, се уште голем број на луѓе не знаат кој е председател на државата. Мерц го знаат дека е премиер, во Англија тоа е кралицата и кралот сега, но премиерот не го знаат. И тоа е можеби демитологизација на политичката функција, на тоа сме можеби ние сега сведоци, но исто така како што ги реков, разочараност, апатија тука влијание има, можеби и структурата на гласачкото тело што е останато во државата, кои гласат, а кои не гласат. Изборниот список, например, изборниот список, не знам дали е тие луѓе што фигурираат таму, дали тие живеат тука, особено на локално ниво, мислам е смешно, човек што живее во странство да доаѓа да гласа одека и да одлучува за судбината на општината и на низиниот живот во следните 4 години. Она што се случи исто во Кичево е дека прв пат македонците гласа етнички. Тоа значи партиски подршка, да. Дури СДСМ, членови на СДСМ се сликаат дека гласали, дале подршка. Сега не знам дали е тоа еден чекор напред или назад, дали е тоа некој созревање за заедничките некои интереси, но еве, политиката е тоа. Политиката е тоа, се случи исто падот на Струмица, што е голем шок и за СДСМ, и така што тоа е дел од политиката која што и на крај крајва не треба и толку сериозно да ја прифаќаме, бидејќи гледаме, треба да се подобри само животот на обичниот граѓанин. Но политиката го има клучот, кај неа се механизмите, каква ќе биде инфлацијата, како ќе биде животниот стандард, дали ќе се задржуваме, кој ќе ги враќа парите, нашите деца, нашите поколенија. Тоа е она што Европската унија ни замера. Тоа е корупцијата, битката против корупцијата, да немаме корумпирани политичари. Тоа е целиот проблем и законот кој што исто така треба да се донесе новиот кривичен закон за кој што да се зајакне постапката против такви. Ајде ќе видиме дали ќе има политичка доблест оваа влада, бидејќи повеќе пати се најуваше како клучен сегмент во таа битка, нели, со корупција, нов кривичен законник. И повеќе пари во судството. Повеќе пари, комплексна тема. Ви благодарам, Нано Ружин, за овој разговор во Аргумент. Ви благодарам и на вас.
Почитувани, тука завршува овој дел од информативниот појас. Од мене пријатно